Добро вечер. За секоја општина ќе правиме различна стратегија за коалицирање. СДСМ е отворен за сите можни коалициски комбинаторики во интерес на граѓаните. Истакна председателот на партијата Венко Филипче во вечерашното гостување во само интервју. Тој посочи дека очекуваат да го надминат резултатот од ланските парламентарни избори и оцени дека ВМРО ДПМН ќе бидат разочарани од резултатот, бидејќи, како што рече, владата нема план за справување со престојните предизвици. Премиерот вика нека се договорат сами работодавачите и работниците, со што се руши принципот на трипартитно функционирање на економско-социјалниот совет. И ако има реална потреба да се зголемат платите во договор помеѓу работниците и работодавачите, владата не е посматрач, ниту пак ги остава. Па јас се сеќам ние како сме работеле, ние сме имале законот за минимална плата го донесе вашата влада. Но законот дали признавате дека е погрешен тој механизам? Не, но токму тоа сакам да ви кажам. Законот не е нешто што не може да се смени. Законот може да се смени како резултат на работата на економско-социјалниот совет во кој што учествува владата. Васко Ковачевски, како избегал во време на владење на ВМРО ДПМН, треба ВМРО ДПМН да каже. Кажа дека избегал уште пред да ги отворат истрагите. И да го вратат и ако направил криминал да си одговара. Како што треба да одговара и секој друг кој што направил некаков криминал. Ние остро ќе се спротивставиме само ако констатираме дека има политички прогон. Какви криминали имало, нека се истражи, нека се утврди било каде. Никој не може да го да каже дека тоа било заради некој криминал во не знам каде цената на струјата. Тоа не е вистина. Ние се справувавме со криза кога 550 евра беше мегават час и луѓето имала помали сметки. Точно е дека Македонија не го доби од Европската Унија тоа што го заслужи, односно отворање на преговорите и интеграција. Ово од Скопје го кажа председателот на Хрватскиот парламент Гордан Јандроковиќ, кој е во 3-дневна посета на земјава. Овие денови и над ЕУ и над НАТО се надвиснуваат сиви облаци, можеби од почетокот на нивното основање. Ова е најголемата пресвртница за двете организации. Не знаеме како ќе изгледа нивната иднина. Вашите преговори со Европската Унија се уште не се формално отворени и тоа не е коректно. Република Хрватска високо ги цени сите ваши достигнувања и мисли дека заслуживте многу поголем напредок. Државниот обвинител Љупчо Коцевски денеска од Советот на јавните обвинители го добил предлогот за разрешување од владата. Јавниот обвинител ќе го разгледа и писмено ќе се произнесе во законски предвидениот рок, информира од обвинителството. Дека го добиле предлогот за разрешување на Коцевски, од Советот потврдија завчера. И во рок од 15 дена ќе донесат одлука дали ќе дадат позитивно или негативно мислење. Жителите на Рачиново и Ченто се собраа во знак на протест поради високите сметки за струја. Протестот е организиран преку социјалните мрежи. Се жалеа дека им стигнале сметки од 35 до 75.000 денари. Ово е почетокот, дека ќе се продолжат протестите и ќе бидат масивни, оти не е во ред високи фактури да им доаѓат на луѓето, да речеме сегде во Европа, јас знам многу добро, е поевтино многу него кај нас. Ми доаѓа 16.700. И што ќе правиме? А пензијата ми е толку. Јас во село имам куќа, 4 месеца не сум бил тамо. Спуштен осигурачите, сите надоле, нема жив човек. По 6.000, по 5.000 ми доаѓа. Зашто не го прочитуваат струјомерот? 49.000 сум платил најскупа струја на 7 месец летовска. Ја често пати сум дошол, сум се жали, 4-5 пати сум сменили сати, број например, секој бројло што сум смениле, значи секој пат дошол уште повише и повише. ЕБН Електродистрибуција инвестира во модернизација и унапредување на дистрибутивната мрежа, а во рамките на овие инвестиции целосно беше реконструирана мрежата и во Арачиново и во Сингелич. И покрај инвестициите во овие региони, граѓаните ја уништуваат опремата и диво се приклучуваат на мрежата, што представува кривично дело, велат во нивното соопштение. Тие додаваат дека кражбите на електрична енергија во овие населби се над 50%.
Само во последните 6 месеци има над 100 записници за кражби во присуство на МВР. Кај дел од потрошувачите како резултат на овие инвестиции за прв пат се отчитува точно потрошена електрична енергија. Електродистрибуција ги отчитува броилата секој месец, иако согласно правилата за снабдување, компанијата има законска обврска да отчитува еднаш на 3 месеци, велат од Евана. Денеска СДСМ го отворија, како што велат, првиот од серијата скандали поврзани со тендери на градоначалници од ВМРО ДПМН. Во фокусот почитувани се милионските тендери што завршуваат кај едни исти фирми. Дури и фирми со сомнително минато, кои биле гонети токму за злоупотреби и местење тендери, а кои последно земаат пари и тоа од унгарскиот кредит. Индикативно почитувани е што понудената цена и постигнатата цена се во речиси сите случаи исти, односно нема пат на цените. Дали однапред се знаеле условите? Прашуваме, дали градоначалниците на ВМРО ДПМН им овозможиле ексклузивен пристап до информациите? Почитувани, клучно е каде завршуваат парите од унгарскиот кредит. Јавноста има право да знае дали ова е механизам за финансирање на партиските структури на ВМРО ДПМН. Одговор експресно стигна од ВМРО ДПМН. Некој повторно ги мести СДС. Фирмата која што ја обвинуваат за тендерска мрежа добила 45 милиони од општина Центар. Дали и Герасимовски е ВМРО ДПМН? Толку ли немаат во СДС компас каде се наоѓаат и што се случува? Па за пресконференции каде што наводно објавуваат скандали на ВМРО ДПМН, вадат фирми кои свртеле милиони во општини водени од градоначалници на СДС. Знае ли Венко Филипче како го брукаат и дека со секој поминат ден се повеќе го спуштаат и онака нискиот рейтинг на неговата партија, прашуваат од ВМРО ДПМН. Тоа беше се. Пријатна вечер.